Еден месец по стартот на грејната сезона, по многу нервози и неизвестност, Македонски шуми конечно обезбедија дрва за штипските пензионери. Да го надминеме овој проблем, во Штип ќе се слеваат дрва од сите градови во Република Македонија. Можам да ги споменам: Берово, Пехчево, Виница, Демир Хисар, Велес. Така да веќе 90% од дрвната маса е обезбедена, е веќе на пат во Штип и ни останува само една техничка подробност заедно со комуналното предпријатие да ги дистрибутираме дрвата и дрвните сортименти до нивните домови и да започнеме грејната сезона заедно со нив. Проблемот дрва за огрев, утрово пред сонце, свика итен состанок кај штипскиот градоначалник. Таму беше договарано како пензионерите најбрзо да ги добијат платените дрва. А ние утрово во 5 часот имавме состанок со градоначалникот и веќе направивме динамиката, по која динамика и како ќе се разнесуваат дрвата до корисниците. Ние како јавно предпријатие ќе ја ставиме во функција целокупната наша механизација што ја имаме, значи сите трактори ќе бидат на располагање на шумското, сите камиони, се што имаме, значи ќе биде ставено на располагање со жива сила за утовар и истовар на дрвата. Граѓаните мора да добијат дрва. Дистрибуцијата на огревното дрво ќе почне утре, но големо прашање е зошто Македонски шуми дозволи штипските пензионери толку долго да чекаат на дрва. И сме едно од најмалите шумски стопанства во Република Македонија со најмал дрвен етат во државата. Секогаш и традиција е во Штип дека граѓаните се снабдуваат 10% од серта Штип, додека останатите 90% се снабдуваат од другите јавни предпријатија и од приватни лица ги добиваат дрвата. Во меѓувреме, најмалку 200 пензионери од Штип си ги повлекоа парите од Сдруженијето на пензионери и дрвата на Слободен пазар ги платија по 3600 денари. Проблемот со огревно дрво беше присутен на територијата на цела држава, но тој најмногу се одрази врз стандардот и нервите на околу 400 пензионерски семејства од Штип.